интересно, да денешниот настан всушност присуствува полковникот Антонио Бароне, тој е представник од представништвото на НАТО во Скопје, и ова е втор пат како што се сретнуваме со полковникот. Всушност тој беше во еден предходен настан заедно со Евроатланскиот совет, исто тука кај нас, на презентирање на една работна тркалезна маса. Во рамките на денешното предавање, всушност полковникот Антонио Бароне ќе говори за всушност што е НАТО, тоа му е насловот нели на презентацијата, и ете, тоа беше еден начин да ги приближиме студентите, во смисла да ги приближиме со основите на НАТО, нели како функционира, кога се основа, кои се неговите надлежности, функции, да ги запознаеме со проширувањето на НАТО во низ историјата и така натаму, се со цел ете да имаме некоја појасна слика, затоа што НАТО секогаш говориме на телевизија НАТО евроатлантски интеграции, меѓутоа повторно, нели, кога не сме соочени, не живееме секојдневно со таа реалност и не ја чувствуваме ни доволно блиска. Така што денес господинот Бароне ќе ни ги опиша оние општи всушност функции, општи карактеристики на НАТО. Понатаму, бидејќи ја негуваме нели европската перспектива, ќе се обиде на некој начин да ни го долови оно преклопување на надлежности помеѓу земите членки на НАТО и земите членки на Европската унија, затоа што генерално поголем дел од нив нели учленуваат во НАТО, особено во делот на одбраната на Европа. И се разбира, ќе ги долови сегашните идните аспекти, односно тоа која е улогата на НАТО сега, како ја гледат улогата на НАТО сега и нели која би била улогата на НАТО во иднината, затоа што сценаријата, како што знаеме, секојдневно се менуваат. Добро, главно прашање нели на секој студент кога ќе влеземе во НАТО, тоа е едноставно, не е само на студентите нормално, и на повозрасните, на професорите и така натаму, воопшто ја засега цела држава. Така што повторно нели тоа прашање е врзано со прашањето околу спорот или решавање на спорот со Грција, кој што не е едноставно прашање само од НАТО, туку е прашање пошироко од областта на меѓународното право и меѓународните односи.